есента е годишно време за која што се карактеристични живописните бои на природата. Постојат цвикиња кои што се типично есенски, некои од нив цветаат доцна на есен, а некои пак дури многу подоцна. Едно од најпопуларните есенски цвикиња е хризантемата. Во Јапонија, незиното име се поврзува со 9 септември, празникот на хризантемите. Во буквален превод, незиното име значи златен цвет. Името го добило од два старогрчки зборови, хрисос, што значи златен, и антхемион, што значи цвет. Друго типично есенско зимско растение е ериката или пиреата. Тоа е ниско стеблеста грмушка која цвета од ноември до јануари во розови, црвени и виолетови бои. Ова растение е особено издржливо во зима. Соодветни за сезоната се и далиите, познати и како гергини. Треба да бидат засадени на светло и сончево место во порозни, глинесто хумусни почви. Се садат во април-мај и цветаат од август до октомври. Рудбекијата е друго популарно растение со жолто-портокалов спектар на бои. Ова растение е лесно за одгледување. Бара сончево место, глинесто-песоклива почва и умерена влажност. Има слични бои светло-жолти како маргаритката, а во основата се кафеави. Други соодветни растенија за градината и балконот оваа сезона се минзухарот, енчецата, како и грмушките, јасмин, калиум, хебе и други. Гледај Гарден Клуб за доброто на твојата градина.